Пред неколку дена го посетив Солунскиот валија Хасан Фехми Паша. На средбата меѓу нас се поведе многу оригинален по содржина разговор, што имам чест, господине министре, да ви го предадам накратко во овој мој извештај. Разговорот беше оригинален, затоа што за сето време валијата ми се жалеше од македонците. За да му одговорам на старечките болки и чувства, сметав за потребно и јас да му се пожелам од македонците. Валијата му постави неколку прашања на господинот Димитров, новоназначениот секретар на Бугарското трговско агентство. Покрај другото праша: македонците дали се уште действуваат во Бугарија? Како не действуваат, Паша Ефенди, кога денес македонското население е во Бугарија? Поголемиот дел од жителите на Софија се македонци. Поголемиот дел од офицерите во армијата се македонци. Голем дел од истакнатите чиновници се македонци. Целата македонска интелигенција е во Бугарија. Македонска и масата по улиците, гладни и голи бегалци, му одговорив на валијата. Джанам, значи денес во Бугарија македонците имаат важна улога, повтори валијата. Многу важна, Паша Ефенди, поважна од било кога. Улогата на македонците во судбината и општо во животот на Бугарија секогаш била важна и судбоносна. Масовното преселување на луѓето од Македонија кон источните соседни области, оформени со решенијата на Берлинскиот конгрес од 1878 година како Кнежевство Бугарија и Источна Румелија, особено се засилува во време на Српско-турската војна од 1876 година, потоа во време на Руско-турската војна од 1877, а се интензивира во време на Македонското Кресненското востание од 1878 година. Новата средина влијаела македонските преселници во брз од да се приспособуваат кон новите политички, социоекономски и културолошки услови. Од друга страна, и тие влијаеле во изградбата на суверенитетот и идентитетот на новата бугарска држава. Во периодот 1875-1878 година на просторот на Балканот се случува така наречената голема источна криза. И таа почнува со определени востанија во Херцеговина, во Босна, во Бугарија, во Македонија. Тоа е времето на војните кога се водат меѓу, да речеме, Балкански Србија и Црна Гора и Османлинската држава, но потоа меѓу Русија и Османлинската држава, и настанува големи крупни случувања на Балканскиот полуостров, односно и на просторот на Македонија. И нормално во еден таков меѓународен контекст секој што сака да стекне политичка слобода и да реагира. Во време на таа криза источна имаме и прво се случува разловечкото востание во Македонија 1876 година, која предводи Димитар Поп-Георгиев Беровски, кој ќе го предводи новото Кресненско или Македонско востание 1878-79, тоа се на тлото на Македонија. Второ значајна крупна промена што случува директно, што е врзана со случувањето во Македонија, е Руско-османлинската војна, победата на Русија и создавањето на бугарската држава, односно бугарското кнежество. Оние македонци кои што се надевале дека и Македонија ќе стекне политичка автономија, своите интереси ги поврзуваат со актуелниот момент. И затоа многу често тие луѓе ги наоѓаме или во комбинација на руските војски или пак во бугарски здруженија кои што исто така се под менторство на руската политика. Русите бидејќи во така да рече судирот за стратегиските интереси со Велика Британија
која доминираше во источно Средоземно море и ги беа затворени практично на Русија мореузите, морските премини, Русија тога настапи со проект дека ќе ги заобиколи со излез преку Бугарија и на тој во заднината на морските премини и го добива Средоземното море и така натаму, она што е поширок стратегиски интерес, бидејќи се што се случува во Македонија на Балканот се е во врска со интересите на големите сили. Тоа се луѓе кои што на некој начин предвидувале или очекувале кога ќе се случи ослободувањето на кнежеството или создавањето на кнежеството во Бугарија и автономната област Источна Румелија, очекувале дека една таква политичка автономија ќе се случи за Македонија, меѓутоа тоа не се случува. Сан-Стефанскиот прелиминарен миревен договор со кој што русите сака да ја операционизираат една програма за голема бугарска држава, во која што се вклучуваше по проектот цела Македонија, речиси без онај крај југоисточен дел према Олим, и што битно многу силно повлијае на состојбите, на духовите, и да речеме, особено во Бугарија, во Источна Румелија, таа беше прогласена после за автономна област. Тоа се значи наши луѓе кои што имајќи го во предвид актуелниот меѓународен контекст, се вклучуваат прво во општо балканските процеси. Тогаш на Берлинскиот конгрес се реши да се расцепки таа што викаме проектирана саставска Бугарија, која стана после сон на бугарска државна политика. Со Берлинскиот договор мировен меѓу големите сили и османлиска држава се предвиден член 23 во кој што се предвидува да има посебен статус Македонија, посебно уредена како една привилегирана, така да речеме, провинција, и која што така формулиран членот упатуваше дека тоа предпоставува дека ќе се организира како автономна област, бидејќи треба да има во рамките на посебниот систем во Македонија да има собствена управа. Фактички, членот 23 веќе од тој момент станува многу битен фактор во политичките декларации на сите оние што потекнуваат од Македонија. Кога овие работи се случува, настана раздвижување, уште поголемо раздвижување во Македонија. Меѓу другото, тогаш, така речеме, нашите интелектуалци и некои од поимотните семејства во таа ситуација се политизира. Еден дел ним се веќе се упатија избегува во Бугарија да се, да речеме, вклучат во тие случувања на настани. Меѓу ним, како се вика, беа повеќе од нашите луѓе, а особено она што се случува значајно за македонската емиграција е после крстенското македонско востание, неуспехот, тие се практично подруго се случува, има помасовно бегање или преселување во Бугарија се зголемува бројот на емиграцијата, која што и во време на војните и потоа имаме одење, преселување на територијата на бугарското кнежество, така се создава на поприлично бројна македонска емиграција. И друга страна, после востанието, еден дел од војводите таму, заедно со борците, премина на територијата на бугарското кнежество. Кнежеството Бугарија е добар простор каде што можат да ги манифестираат овие свои барања македонците, кои што се наоѓаат како еден прв бран на македонци, а имаат свој придонес и во кнежеството Бугарија, но имаат значење за македонската историја. Во ова раздвижување што се појави во времето на Берлинскиот конгрес, започна политичко организирање на македонските емиграции. Се создава македонски друштва, меѓутоа туку се исто така и во рамките на системот на Бугарија, при создавањето на органите на бугарската држава, се одеше кон тоа, се актуализира програмата на голема Сан-Стефанска програма за бугарската држава и како етапно реализирање на истата, како прва задача беше предмет Источна Румелија или Тракија
во проектите за присоединување кон Бугарското кнежество, кое се подготвува теренот. И затоа се формира некои комитети кои се вика единство. Во тоа упатува на таква работа. Меѓу другите, еден Софискиот комитет активно се замеша и во време на Македонското кресненско восстание, тој Софиски комитет единство, и дори придонесе за поделбите што настана во водството на македонското движење и дори за забрзување на неговото и пропаѓање. Од тука би рекла дека овие луѓе на некој начин влијаат на градењето и на суверенитетот, и на интегритетот на таа соседна држава, но исто така тие и влијаат. Тие се и производ и чинители на еден одреден историски процес. Како први во чија активност препознаваме поединци кои истовремено се и производ и чинители на споменатиов историски процес, ќе ги споменеме охриѓанецот Васил Диамандиев и велешанецот Димитар Карамфилович. И двајцата потекнуваат од богати трговско-занаетчиски семејства и во време на привремената руска управа во 1878 година се доселуваат во Софија. Со својата дејност во Бугарија оставиле траен белег во развојот и во функционирањето на младото бугарско општество. Кои биле Димитар Карамфилович и Васил Диамандиев? Димитар Карамфилович има голема заслуга за создавањето на финансиската администрација на кнежеството Бугарија. А ја изработува и првата бугарска царинска тарифа. Во 1880 година во Турн, Северин, Карамфилович, кој бил масон од 18 степен, учествува во договорот за обнова на Софиската масонска ложа. Под патронажа на Великиот исток на Португалија во 1883 година во Софија е возобновена масонската ложа Братство, а за голем мајстор е избран токму Димитар Карамфилович. Во текот на 2 години, колку што ложата екзистира, како плод на неговата активност е формиран Бугарскиот црвен крст. Во текот на српско-бугарската војна во 1885 година, тој е деловодител на Бугарскиот црвен крст и собира помош за ранетите војници. Подоцна, по неуспешниот обид за обновување на ложата Братство, Карамфилович ја обезбедува со потребната документација масонската ложа, која дејствувала под покровителство на кнезот Фердинанд I. Васил Диамандиев пак зазема редица високи должности во судската власт. Председател на окружниот суд во Ќустендил во 1878, член на Русенскиот апелационен суд во 1880-та, член на Врховниот касационен суд во 1883-та. Воедно, тој е еден од основачите на Народната библиотека Кирил и Методий во Софија и нејзин помошник директор. Директор на Народната библиотека во Пловдив, директор на првата Софиска женска гимназија во 1885 и 1886 година, главен сметководител во Министерството за финансии од 1888 до 1892. Диамандиев е прилично ангажиран околу поставувањето на така нареченото македонско прашање на меѓународната политичка сцена. По примерот на ирските револуционери и нивниот начин на организирање, во 1880 година, заедно со велешанецот Георги Георгов, ја основале во градот Русе Македонската лига, која во изворите фигурира и како Бугаро-Македонска лига, под председателство на Диамандиев. Тоа е една организација која по примерот на Ирската организација за ослободување ги користи нејзините искуства и ќе декларира барање за политичка автономија на Македонија. Таа е, по моето гледање, формира и како строго чисто македонска лига, а дека Диамандиев е тој кој што настојува да ја даде од позиција, нели, тој бил во такви позиции во бугарската држава, да ја даде карактер и да ја преименува во Бугарско-Македонска лига. Дори тој во едно писмо од јули 1880 година до владата на Бугарија соопштува дека
тој тоа го направил, меѓутоа дошло, така да речеме, тоа не е спроведено, така да речеме, затоа што сите војводи се спротивставиле на преименувањето на, особено жестока била расправијата со Малешевски, кој што таква работа, мислам, не ја прифатил. И можеби сето тоа влијаело замешувањето на бугарската држава. Веќе 81 брзо за кусо време таа лига да замре, да ја исчезне. Диамандиев е еден од иницијаторите и основачи на доброволни здруженија на македонските емигранти во кнежевството Бугарија. Најпознати се Друштвото за помагање на сиромашни македонци од 1882, Бугаро-македонско добротворно друштво 1883 и 1884, Македонско добротворно друштво во 1884, Друштвото Македонски глас, кое со истоимениот печатен орган е особено активно во време на обединувањето на кнежевството Бугарија со автономната област Источна Румелија во 1885. Диамандиев е еден од иницијаторите и основачите на Македонскиот комитет во 1895 година, односно Врховниот македонско-одрински комитет. Во формирањето на комитетот учествува и Димитар Карамфилович и е негов член во почетниот период во 1895 и 1896. Целта на комитетот е да издействува полна политичка автономија на Македонија и на Одринско, гарантирана од големите сили. Весникот Народна самозаштита ќе забележи дека на 10 април 1895 година Димитар Карамфилович, Васил Диамандиев и други учествуваат во делегација која му доставува молба на бугарскиот кнез Фердинанд I да помогне во разрешувањето на македонското прашање. Васил Диамандиев учествува и во дипломатската активност што ја преземаат представници на комитетот. Во Лондон на средбата со Вилијам Гледстоун и во Виена со рускиот дипломатски представник Алексеј Борисович Лобанов им е сугерирано дека не треба да действуваат со чети и востание, туку со културно работење меѓу населението во Македонија и само на таков начин македонската интелигенција вистински би работела за себе, а не за Австрија, која сакала да излезе на Егејско море. Тој е активен и во времето на организирањето на македонската емиграција, така да тоа би било можеби најсуштествено, најголемиот придонес или значење да има учеството во крстенското востание и во улогата во лигата. Битно е што Васил Диамандиев го среќаваме и како учесник на Народното собрание кое што треба да се конституира во Бугарија, бидејќи со одредбите на Берлинскиот мировен договор во новото кнежество мора да се формира Народно собрание, да се одбере владетел, монарх. Првиот монарх ќе биде кнезот Александар Батенберг, потоа ќе се случи промена на тоа, но во секој случај тој се наоѓа меѓу оние луѓе кои што земаат учество, значи во создавањето или конституирањето на Народното собрание на кнежеството Бугарија. Активното учество на Васил Диамандиев и на Димитар Карамфилович во политичките акции на македонската емиграција во кнежевството Бугарија, гледано низ призмата на нивните животни негативи и позитиви, е доволен повод нивните имиња да се врзат со Македонија и со напорите за незиното културно и политичко еманципирање. Трајко Китанчев од 1858 година, годината на неговото раѓање, до 1895 година, годината на неговата смрт, се протегаат 37 години живот на самотник и живот на инвентивен дух, што сета енергија ја посветил на политичката борба. Околностите влијаеле Китанчев уште во раното детство да го напушти родниот крај, селото Подмочани, Ресенско, и да го вложи целиот творечки потенцијал на една друга средина, кнежеството Бугарија. Најпрвин е учител во Пловдив, Габрово, Софија, Трново. Во Трново е и училишен инспектор, а започнува и со активна политичка дејност.
повеќето современици го карактеризираат како многу скромен, многу образован и многу чесен. Трајко Китанчев, иако делува во новата татковина, кнежеството Бугарија за него е навистина нова татковина, меѓутоа никогаш не ја заборава својата вистинска татковина, тоа е Македонија. Идејно е близок до истакнатиот бугарски политичар Петко Каравелов, кон чија либерална, а подоцна демократска партија ќе се приклучи. А во 1887 година ќе стане нејзин пратеник во Бугарското народно собрание. И од тогаш се смета дека политиката е поприштето на кое тој ќе се реализира најпотполно. Со голема ерудиција, вонредна меморија, ораторска дарба и смисла за толкување на интересите на граѓаните, набрзо избива на преден план во бугарскиот парламент. Иако по своето убедување е русофил, по политичка определба е либерал и е многу близок до луѓето кои што ја водат либералната партија во Бугарија, до Петко Каравелов, па дури до Стефан Стамболов. Морам да признам дека Стефан Стамболов е еден од најдобрите премиери за кнежеството Бугарија, меѓутоа е најголемиот македонофоб, така што од едни соработници се случува Стефан Стамболов и да му обезбеди 3 години затвор на Китанчев, само за да го елиминира како политички противник. По излегувањето од затворот, повторно се вклучува активно во политичкиот живот на земјата. Во мај 1894 се кандидира повторно на изборите за пратеник во Бугарското народно собрание. Бидува избран за пратеник од Трново и на 8-то редовно народно собрание ја предводи Каравеловата група, идната демократска партија, и е еден од најактивните оратори. Гледано од политички аспект, по однос на македонски интереси, најзначајно е секако неговото влијание и улога врз македонските интелектуалци, точно во временски период на кога почнува организирање на македонската емиграција, политичкото организирање на македонската емиграција, и тој како еден од најавторитетните личности е избран да биде председател и на македонски, потоа и на македонскиот врховен комитет. Тој не е индиферентен кон споменатата проблематика, иако повеќе од 10 години живее и работи во Бугарија. Кон крајот на 1894 поканет од видни македонци во Софија, Китанчев доаѓа на нивниот собир и држи говор во кој се залага за единство. На овој собир, свикан на иницијатива на председателот на младата македонска книжевна дружина, охриѓанецот Коста Шахов, присуствувале 66 делегати и бил конституиран Македонски комитет. Споменатиот комитет со председател Трајко Китанчев и подпредседател Васил Диамандиев, младата македонска дружина и братскиот сојуз, организирани од Димитар Ризов, Андреја Љапчев, Тома Карајовов, Никола Наумов и Наум Туфекчиев, ќе го сочинуваат јадрото на идниот Македонски комитет, односно Врховен Македонско-Одрински комитет. Инаку, кога се формираат македонски друштвени организации, тој искрено верува дека обединената македонската емиграција ќе работи за македонското ослободително дело и дека ќе се бори за решавање на македонското прашање, така како што беше поставено и со документот на Македонскиот комитет за автономија на Македонија, за нејзиното уредување, за подобрување на положбата и натаму. Првиот конгрес на комитетот, на кој учествуваат представници на македонски друштва од кнежевството Бугарија и на колонии од Романија, е одржан во Софија од 19 до 28 март 1895 година. Главна програмска определба била придобивање на населението во Македонија и во Одринско за политичка автономија, приложена и гарантирана од големите сили. Китанчев е избран за председател и се зафаќа со подготовката на така нареченото Мелничко востание од летото 1895 година. При тоа,
тој ќе има соработка со бугарскиот премиер Константин Стоилов и со бугарскиот кнез Фердинанд Сакскобург-Гота, кој дале поддршка за акцијата и која ќе се заврши без некој поголем успех. Акцијата на Македонскиот комитет била искористена од бугарската влада за официјално признавање на Фердинанд I за кнез на Бугарија во 1896 и за зацврстување на меѓународната положба на Бугарија. Се случува на вистина едно испровоцирано востание, кое што во литературата го читаме како мелничко востание. Тоа востание нема никаков ефект во однос барем на Македонија, освен што носи лоши последици, нов бран на преселници, нови репресивни моменти барем за населението кое што живее на тој простор од Македонија. По сите оние трагични последици после тоа, затоа што следувале репресијата и со прилично големи жртви кои што ги даде населението таму каде што беа преземени четничките акции, тоа тешко го погоди, свати дека се работи за зло и се употребува македонското прашање за други интереси. Интересно сеќавањето на еден современик, тој е војводата Русински, кој што сметал дека тоа востание во таа 1895 година представува една искрена манифестација, па кога и тој дознава дека тоа била само една вешта манипулација, спомнува како непријатно се чувствувал Трајко Китанчев и сите оние парични придонеси кои што ги давале за комитетот, се случувало да ги дава и од својот джеп и да им ги враќа на да речам тогашните донатори кои што ја поддржувале таа манифестација, бидејќи собраните средства на некој начин се случиле некој да ги повлече или да ги украде, така што сета вина на некој начин паднала на Трајко Китанчев. И веројатно тоа повлијае за него и при влошена здравствена состојба да доживее така, речеме, една сериозна криза и некаде на 1. август 1995 година набрзо потоа да почине од срцев удар. Ресенчанецот Симеон Радев за Китанчев го запишал следново. Тој е една од најчесните, би рекол, најсветлите фигури на бугарската демократија. Трајко Китанчев е еден од оние македонци кои своите способности, сета своја интелектуална и физичка енергија, ја ставиле во услуга на една друга средина во која се населиле, чиј јазик го прифатиле, каде што се аклиматизирале психолошки и социјално, но кои сепак никогаш не ја заборавиле својата прва татковина, Македонија. Пред крајот на 19. век се појавила и нова генерација македонски интелектуалци, школувани во екзархиските училишта во Македонија, во високообразовните институции во Бугарија и во странство, во големите европски универзитетски центри. Едните интелектуалци револуционери, идеолози на македонизмот, на посебноста на македонскиот народ и јазик, организатори и предводници на тајната македонска револуционерна организација и на оружената борба за ослободување и македонска државност. А другите, кои се определиле за трајно останување во Бугарија, се одродиле, се декларирале како бугари или бугари од Македонија. Активно се вклучиле во политичкиот живот, изградиле политичка кариера, зазеле високи позиции во државниот апарат, во институциите, во дипломатската служба. Тие станале активни учесници и креатори на бугарската државна политика спрема Македонија и спрема македонското прашање, како бугарско прашање. Најекспонираните од нив, Димитар Ризов, Симеон Радев, Андреј Љапчев и други, не верувале или не сакале да веруваат дека македонскиот народ, за нив бугарско население во Македонија, можел самостојно да се бори и избори за своето ослободување. Димитар Ризов, пород македонец, бугарски општественик, публицист, новинар и дипломат, се школувал во Битола и во Пловдив, студирал во Белгија. Во 1881 година отворил книжарница во Битола, а во 1882 и 1883 бил училишен инспектор за екзархиските училишта во Македонија.
Во 1891 и 1892 во Софија членувал во младата македонска книжовна дружина на позиции на посебност на македонскиот народ и на македонскиот јазик. Но набргу, со Андреј Љапчев, Никола Наумов и Тома Карајовев се откажале од македонизмот, се одделиле од групата македонски дејци на Петар Попарсов и се ставиле во служба на режимот на Стефан Стамболов и на сите влади потоа во креирањето и спроведувањето на бугарската политика спрема Македонија и македонското прашање. И Димитар Ризов при оваа поделба, че во македонска идеја на поделба на македонската револуционарна организација и Ризов и Наумов, кој што е од Штип, и Симео Радев, кој што е од Ресен, и Љапчев, исто така сите тие се определија некако вела бугарите ја избраа на македонската практичност, односно да се вклучат во бугарскиот систем и во бугарската државна политика. Пред крајот на декември 1897 со Андреј Љапчев, Никола Наумов и Тома Карајовов во Софија основале македонско емигрантско друштво Братски труд со цел да действува за политичко ослободување на поробените браќа во Турција. Друштвото започнало да издава свој весник, Право, финансирано од бугарската влада. На вториот конгрес во декември 1895 година Ризов бил избран во 12-члениот Врховен македонски комитет под председателство на генералот на бугарската војска Данаил Николаев. Ризов ја објавил на француски јазик етнографијата на Македонија за докажување на нејзиниот бугарски карактер. Политичката кариера во Бугарија ја градел како член на Бугарската либерална партија. Бил соработник и редактор на повеќе бугарски весници, меѓу кои на режимскиот Слобода. Потоа редактор собственик на весникот Млада Бугарија и собственик на Мисла. Во 1897 година бил во дипломатската служба на Бугарија. Бугарски трговски агент во Скопје, дипломатски представник во Црна Гора, Цетиње, во Рим, Италија и во Берлин, Германија. Дипломатската кариера ја започнал со неговото назначување за бугарски трговски агент во Македонија, во Скопје во 1897. Тој, како и другите македонци по род, назначени на таква должност како блиски со македонските револуционери, основачи и водачи на револуционерната организација, добил задача да ја следи, да влијае и по потреба да ја парализира истата. Значи, тој, кога е уште трговски агент во Скопје, меѓу другото, вели дека ги поттикнува бугарската влада и бугарската држава дека не се доволни само пропагандната, црковна и културно-просветна училиштета, туку Бугарија треба да се подготвуваат и за други решенија за македонското прашање, меѓутоа македонското прашање како бугарско прашање. Пред крајот на септември 1897 година, по само 3 месеци од заземањето на должноста, Ризов му представил на министерот за надворешни работи проект за економска експанзија на Бугарија во Македонија, навлегување на бугарскиот капитал преку отворање на филијали на Бугарската народна банка во големите центри Солун, Битола и Скопје за поддршка на трговското и занаетчиско бугарско население во трите вилаети. Само така ќе можело да се смета на економско врзување на Македонија со Бугарија, ширење на бугаризмот и подготвување на теренот за политичко обединување. Како витален економски, политички и воено-стратегиски интерес на Бугарија го поставил железничкото поврзување на Бугарија со Македонија. Во 1899 година укажал дека со црковната и просветна дејност на екзархијата Бугарија го остварила тоа што можело да се постигне во Македонија. Со продолжување со истата политика можела само да губи, да добиваат противниците. На 20. април 1899 година од Скопје на кнезот Фердинанд лично му пишувал: ако Министерството на Греков смета дека
Досегашните успеси на бугарите во Македонија може да се прошират со отварање на цркви и училишта. Тоа е заслепеност која на бугарите им носи пропаст. Дејствувањето на Бугарија во Македонија во овој правец е завршено, бидејќи со црквата и училиштата не можеме ништо повеќе да постигнеме. Колку повеќе ќе потраат сегашните прилики, толку повеќе добиваат нашите противници. А со тоа, ние самите доаѓаме до неповолна позиција. Непосредно пред Илинденското востание во 1902 година објавил книга со наслов «Каква треба да биде нашата политика спрема Македонија». Илинденското востание, создавањето на органи на македонската револуционерна власт на ослободената територија и прогласувањето на Крушевската република, интервенцијата на европските големи сили со посебна програма за реформи во Македонија за смирување на бунтовната провинција од балканските држави Србија, Бугарија и Грција било примено како почеток на решавањето на македонското прашање, со нивно целосно исклучување и непризнавање на нивните интереси во Македонија. Стравувале дека со реформската акција, при целосно спроведување од страна на силите, започнувал процес на воспоставување реална автономија на Македонија и нивно трајно елиминирање како претенденти. Стравувале и од друга, пореална опасност за нивните интереси во Македонија. Заедничкиот интерес да се спречи и едниот и другиот можен развиток на настаните во и за Македонија ги седнал на преговарачка маса Србија и Бугарија и покрај силната спротивставеност на нивните претензии. Преговарале за заедничкото настапување, за оневозможување реформите да доведат до остварување политичка автономија, а со тоа и до македонска државност, со агресивно дејствување на нивните пропаганди во Македонија и со создавање воен сојуз за спротивставување на евентуална акција на Австро-Унгарија за окупација на Македонија. Димитар Ризов беше, така речеме, главниот бугарски представник на бугарската држава во преговорите, тајните преговори со Србија. И тие се одвива главно во Белград, тој како представник бугарски дипломатски во Цетиње, заедно со еден бугарски представник полковник Хесапчиев, ги водеа тајните преговори во... Она што е право, дека уште тогаш во тие преговори настапуваше Ризов во контактите со српската влада, дека македонското прашање треба да се решава преку автономија на Македонија. А тоа значи дека двете држави во договорите за сојуз да поаѓаат од она позиција, реална позиција, српските интереси да се ограничат до Шар планина, тоа значи Скопскиот вилајет, Косовското и Јужно Србија, бугарските до Родопите, а ова да се создаде една автономна држава за која ќе се застапат балканските држави, Србија, Бугарија. Се спротивставил Никола Пашиќ, кој изјавил дека Србија била против создавање четврта словенска државичка на Балканот. Сепак, ако Бугарија се обврзела дека се откажува од анексија на Македонија, Србија можела да прифати создавање на автономна Македонија, ограничена на територијата на Солунскиот и Битолскиот вилает. Бугарија да и го признае на Србија северниот дел на Македонија во рамките на Косовскиот вилает под име Стара Србија, како компензација што Бугарија ја присоединила источна Румелија, Тракија. За да се постигне договор за сојуз, потребен и на двете страни, била постигната компромисна солуција, признавање на српска интересна сфера под име Стара Србија, без определување на територија што ќе ја покрива, пошто се обврзале на заемно толерирање на дејствувањето на нивните пропаганди во Македонија. Бугарско-српското спогодување не останало непознато на водечките личности на револуционерната организација, кои стравувале дека по потпишувањето на договор за интересните сфери ќе следува и договор за поделба на Македонија. Она што е најзначајно, некаде во март-април 1904 година, веднаш откако Бугарија ги нормализира односите со Османската држава, веќе постигна една начална согласност. Тоа е резултат на ангажираноста на Ризов и за веќе подоцна, веќе набрзо потоа беше постигнат еден
прв српско-бугарски таен договор. Во март 1904 Кралството Србија и Кнежевството Бугарија во Белград заклучиле договор за сојуз за заедничка одбрана на територијалниот интегритет и независноста на двете држави, а со главна цел со сите сили и средства да се спротивстават на окупацијата на трите вилаети и на Одринско од која било друга држава. За регулирање на посебните обврски во водењето на војната определиле заклучување на посебна воена конвенција. За спорните прашања што можеле да произлезат при поделба на окупираните територии, договориле арбитража на царот на Русија. Договорите за Кнежевството Бугарија ги подпишале Димитар Ризов како првопотпишан и генерал-штабниот полковник Хесапчиев, а за Кралството Србија генерал Груич, председател на владата, и Никола Пашиќ, министер за надворешни работи. Според тоа, Димитар Ризов бил креаторот на поделба на Македонија што договорните страни ја официализирале на почетокот на 1912 година и ја реализирале со војна од 1912 и 1913 година. Понатаму напредуваше, како велиме, во дипломатската служба, потоа замина во Рим од 1908 година како дипломатски представник и потоа во Берлин во време на првата освојна од 17-та до 18-та, кога и починува, дори таму починува. Значи, цело време неговата активност, ако во почетниот период може да се говори дека ја заштитуваше македонската, како да речеме, казано со интереси решавањето на македонското прашање, во понатамошното негово действување исклучиво беше посветен на спроведување на реализирање бугарската државна политика. Во 1917 година, за време на сондажите на војувачките сојузи за прекинување на војната и воспоставување мир, Херман Вендел, пратеник во германскиот Рајхстаг, во германскиот печат пишувал, а печатот во Виена тоа го превземал и го оспорувал историското право на Бугарија врз Македонија, наведувајќи дека во Македонија мнозинството од населението биле македонски словени, а не срби или бугари. Во интерес на запирањето на војната и враќањето на мирот на Балканот, се застапил за нова граница меѓу Србија и Бугарија. Ризов бил тој кој од позиција на бугарски амбасадор во Берлин жестоко одговарал во одбрана на воените цели на Бугарија. Симеон Радев, од татко Трајче, пород македонец од Ресен. Бугарски публицист, литературен и уметнички критичар, историограф, мемуарист, дипломат. Се школувал во Ресен, Охрид и во Битола. Стипендиран од бугарската екзархија, образованието го продолжил во француското училиште лицеј Галата Сарај во Цариград. Летото 1895 година, тогаш ученик, за време на краткотрајниот престој во Солун на пат за Ресен, по случајност ја дознал тајната за постоењето на револуционерната организација. Во Цариград, до крајот на школувањето, бил и останал миленик на бугарскиот екзарх Јосиф. Со негова поддршка по завршувањето на лицејот, заминал на студии во странство. Завршил право во Женева. За време на студирањето бил под влијание на членовите на Македонскиот таен револуционерен комитет. Не само што пишувал во весниците на тогаш на Македонската револуционерна организација, туку бил еден од основачите и самиот ги уредувал, а пред се тука треба да се спомне неговите два весника, Лефорт, кој што го издал самиот во Женева во 1902 година, и Л. Мувман Маседониен, значи македонско движење, кој што го издал во 1903 година во Париз. Пишувано на француски јазик и тој директно го пишувал на француски јазик, а познато е дека средствата за издавање на овој вестник, значи на Л. Мувман Маседониен, ги дал Борис Сарафов. Така да тој многу афирмативно го представува македонското движење и во голема мера придонесува за популаризација на македонското движење, пошироко се разбира во Европа.
Од 1903 година се вклучил активно во политичкиот живот, бил ревносен поддржувач на ширењето бугаризам во Македонија и активно работел на придобивање приврзаници и агитатори. Бил началник во Министерството за надворешни работи и учествувал со министерот Паприков во 1910 година во определувањето на потенцијални сојузници во случај на војна за Македонија. За време на Балканските војни бил доброволец во македонско-одринското ополчение. Од 1913 бил во дипломатската служба на Бугарија, амбасадор во Букурешт. Истата година, во тричлената делегација со генерал Иван Фичев, шеф на бугарскиот генералштаб, и Константин Станчов, генералштабен полковник, бил политички представник на Бугарија на мировната конференција во Букурешт на балканските држави учеснички во Балканските војни за поделба на окупираните територии на Македонија. Токму во време на мировната конференција во Букурешт после Втората Балканска војна, кога треба да се решава дефинитивно македонското прашање, тој е политичкиот представник на Бугарија, на бугарската влада, на мировната конференција, учествува на сите заседанија на делегациите и тој е потписник и на протоколите и на Букурешкиот мировен договор. Побарал конференцијата да им оддаде почит на грците критјани за славните борби што ги воделе за обединување на Крит со Грција, но не и на жртвите што ги дала Македонија во војната за победа на сојузниците. Барал признавање на позициите на бугарската екзархија во Македонија во црквите и во училиштата, зашто српската делегација одбила да се разговара. Симеон Радев активно учествувал и во договарањето на територијалното распарчување на Македонија и своерачно го потпишал Букурешкиот договор, како и протоколите со кои биле утврдени границите меѓу Бугарија и Србија и Бугарија и Грција во поделена Македонија. Тој исто така беше еден од најистакнатите дипломати во бугарскиот политички живот. Тој беше можеби еден од ретките македонци, значи по потекло од Македонија, кој што беше во врвот на дипломатијата на Бугарија, и тоа уште од 1913 година, каде што беше дипломат во Букурешт, што е познато, тој учествуваше во донесувањето на Букурештот мировен договор. Понатаму беше исто така неговата дипломатска кариера продолжи во Берн, во Швајцарија. Во 1917-та поднесол оставка и заминал на фронт да се бори за Бугарија. Во септември 1918-та, кога Бугарија се наоѓала пред нова воена катастрофа, бугарската влада под председателство на Александар Малинов донела одлука да бара од силите на Антантата преговори за излегување на Бугарија од војната. На преговорите во Солун за заклучување на примирие со силите на Антантата, Симеон Радев бил именуван за член, политички и правен советник на бугарската владина делегација, предводена од македонецот по род Андреј Љапчев, тогаш бугарски министер. Во поддршка на бугарските претензии во Македонија, пред мировната конференција во 1918-та биле објавени на француски јазик две негови книги. Едната во 1918-та, насловена Македонија и бугарската преродба во 19 век за придонесот на бугарите од Македонија за културната преродба на Бугарија, и другата во 1919-та, зборник насловен Бугарското прашање и балканските држави, со прилози за односите на Бугарија со соседните балкански држави за прашањето на Македонија. Покрај тоа, покрај својата дипломатска улога, тој исто така беше делегат на бугарската влада во Друштвото на народите во Женева. Ги ставил, се разбира, интересите, своите кадровски, своите интереси, мислам, напредувањето во бугарската државна служба и дипломатијата над интересите на македонското ослободително дело. Својата бугарска национална припадност ја посведочува и во книгата Рани спомени, објавена во Софија.
Ете така, Паша Ефенди, гледате каква улога имале секогаш македонците во животот и во судбината на бугарскиот народ. Уште поважна улога имаат сега. Ако работата е за поплаки, тогаш ние во Бугарија имаме повеќе право од вас да се жалиме од македонците, затоа што тие ја превзедоа нашата слава, не ги превзедоа најдобрите позиции и служби, ги превзедоа финансиите, нашите градови, ги превзедоа војската и нашите министерства, ја превзедоа нашата трговија, превзедоа речиси се во Бугарија. Спасете не од нив заради Господ Бог, реков со насмевка, и започнавме да се подготвуваме за заминување. Тогаш валијата се насмеа, речиси на глас.